Првпат во Македонија е направена операција за промена на полот. Зафатот е изведен во болницата Аџибадем Систина од страна на искусен лекарски тим од Белград. Докторите по долги подготовки му овозможија на 33-годишен маж да стане жена. Самата интервенција помина во најдобар ред и пациентот чиј пол е променет во женски моментално се опоравува, ни изјави професорот Џорџевиќ по завршетокот на петчасовната интервенција. Но самата подготовка за промена на полот трае минимум 2 години, када пациентот мора да помине психолошка подготовка и хормонска терапија. Та се операција популарно зове операција промене пола, меѓутим, то није баш медицински, јер се пол не може променити хируршки, мењају се гениталије и ми смо данас у неких 4 и по, 5 сати успели да скинемо све мушке полне органе и да формирамо женски полне органе, који ће, ја се надам, бити врло функционални. Малтене као да је особа рођена са женским гениталијама. Ваквите интервенции на промена на полот се важни и за понатамошни интервенции во хируршката анатомија и за лечење на најтешки аномалии, смета професор Џорџевиќ. На тај начин ми учимо који су сви ти анатомски детаљи и што можемо да искористимо после кад оперишемо, рецимо, децу која се роде са тешким аномалијама пениса, да искористимо тај искуство и да им помогнемо на најбољи могући начин. Досегашното искуство на Џорџевиќ со вакви интервенции покажува дека е поголем бројот на жени кои сакаат да го променат својот пол. Отприлике околу 700 операцији из мушког у женско, околу 1300 из женског у мушко. Со тимот кој беше вклучен во оваа хируршка интервенција раководеше професорот Мирослав Џорџевиќ и неговите соработници од Белградскиот центар за генитоуринарна реконструктивна хирургија.